Македонското еколошко друштво спроведува активности за шумски екосистеми, во чии рамки планирани се презентации за учениците од пето оделение од основните училишта Малина Попиванова и Свети Кирил и Методиј. По завршување на презентациите ќе се спроведат активности поврзани со истата тема, како и настава во природа на Пониква, каде учениците практично ќе бидат запознаени со буковиот шумски екосистем. Планирани се повеќе презентации за учениците од пето оделение, потоа ќе следи настава во природа, односно на Пониква, каде што учениците практично ќе се запознаат со буковиот шумски екосистем. На истиот настан е планирано да има изложба на ликовни и литературни трудови изработени од страна на учениците. Целта на самите активности е да се подигне екосвеста на учениците на повисоко ниво, како и да се запознаат со вредностите, значењето и нашиот придонес за зачувување на шумските екосистеми, посебно на буковиот екосистем. Целта на проектот е усвојување конкретни знаења за старата бука како екосистем и развој на еколошката свест кај учениците. На Пониква планирани се едукативни игри, организирани од членовите на Еко одборот на двете училишта, а по завршување на активноста, учениците и наставниците вклучени во проектот ќе добијат признание за учество во едукативната акција.